Не се тие орди. Тоест, не се тие орди таму влезени демократски со конкурс, со оглас како најдобри, туку подмолно, со наредба од партија, со секој тепач рекетар, кој го гледаме на црните хроники секој ден и кој си оди дома неказнет, од земјава си заминуваат илјадници млади заради таквите. Но не господа од Европа и Кале, вие тоа го сакате, заедно со вашите слуги од СДС, чија омилена, овај, класична композиција е Лап, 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 Евростап, Евростап, лап, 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 лап. Сакате да ги избркате македонците, да можете да населите овде афганистанци, сирици, палестинци, тука. Истите кои ги ојадивте и ги уништивте до коска со вашите политики, што им ги опустошивте државите. Тоа ви е вас големиот план. Која Европа, кои преговори, кое членство, па на секој нормален од страна му е јасно како бел ден дека вашата расипана политика никогаш нема да ги внесе Албанија и Македонија, а Србија само ако го признае Косово би можела, нели, да влезе. Бидејќи Русија, многу бе добро, Русија, ао, ао, Русија како ве напучи, ао, Путин како јако ве напучи со анексијата, нели, на делови од Украина. Ама си го баравте. Си го баравте, затоа што 30 години претходно дозволивте некои други да одзимаат територии на некои други држави на Балканот, да ги сецкаат, да ги делат. Тогаш ви беше тоа многу океј, многу забавно. Е, сакате вие држава, пошто сте наше милениче, еве ви држава. Ама чекај, таа е дел од некоја друга држава, правно, овој, правно, формално. Нема врска, еве ви држава. Ама Путин ко ве напучи, ви дојде малку мука, почнавте вака да ги држите очите да не ви испаднат. Абе, не бидете pussy lovers. Ове, вие не сте pussy lovers, него ајбе, не бидете чкци кои цвикаат од Русија и кажете отворено зошто Македонија и Албанија никогаш нема да бидат во Европската Унија. Не дај Боже, па Босна и Херцеговина. Ајде бе, кажете, нека ве слушнат вашите сојузници албанците, кажете им во очи зошто никогаш нема да влезат во ЕУ. Абе, кажете им бе, а? Ви текна? Е, па затоа, а за ова што ни го правите нас, само ќе ви го кажеме на овој начин. Нече мочи ове ночи. Кога гневот кај македонецот ќе дојде до коска, никој не гарантира што ќе се случи. И не драпајте многу, мадина, не се фолирајте. Ова не е закана, ова е констатација, анализа. Анал? Лиза, ла, ла, ла. А вие многу добро тоа го знаете, ама вие, овај, ги лажете, нели, вашите властодржци и наредбодавци. Велите се супер во Трачевските Потемникови села, Потемкинови села. Сега ќе ја заебе опозицијата и пак ќе биде премиер, така вика. И ќе дорастури што има да се дорастури. Ама финти како тие со пасошите и личните карти имало и досега, па го јаделе немиен. Историски пробале дузина пати, не ослепувале, не набивале на кол, пробале Срби, Грци, Бугари, Германци, пробале да не стават под свое, ама тешко одело тоа. Мој, мој, па преку мој. Не твој, мој. Е, кога ќе дојде до гуша, мој, некој ќе го јаде, мој. Така е кај македонците. Како беше она нашата позната песна, хит што беше, шарала, шарала, сама си го барала. Е, о.